целата политичка ситуација, она што се случува, влијанието на странците е и повод вечерва во студиото на телевизија Нова да биде поранешниот министер за правда на Република Македонија господинот Михајло Маневски. Знаете каква е политичката ситуација, народот на улица денеска е поради присуството на Хан, односно на Европската тројка, кој што многумина од граѓаните чувме во нивните изјави велат дека дојдени се да ние скројат капата. Вие денеска имавте една мокња колумна ваша во дневниот весник Дневник, во кој што директно посочувате како USAID преку Сорос ги внесува парите во Република Македонија и зашто. Имате и конкретни податоци, информации, не говорите само тек така. Па мислам дека време беше да се разобличи една голема маска, една голема невистина што многу долго време се беше присутна во јавноста, каде што се прикажува под маската на овој демократи, повеќе Соросовата фондација Отворено општество Македонија и неколку организации околу него и портали и средства за информирање, каде што навистина тие со години работеа на рушењето на основните принципи и напаѓањето на функциите на власта и на функционери и на се она што практично тие замислуваат тие дека не им оди во прилог. Меѓутоа, почнаа да реагираат сега многу позначајно и многу погласни се некаде од средината на декември ова година и па и денеска кога инспектори од Управата за јавни приходи и од финансиската полиција по налог на јавното обвинителство влегува во овие невладени организации да видат што се работи и како се работи. Каде се трошат парите? Каде се трошат парите, што се пари на оваа фондација и каде се трошат парите на даношните обврзници од Соединетите Американски држави преку агенцијата USAID се префрлаат на оваа фондација. Уште во 2012 година, значи ова фондацијата Отворено општество на Сорос и USAID случуваат договор за овај соработка на планот на граѓанското општество, а уствари видовме што се сведува таа соработка. Значи огромни парични средства се трошат некаде за овие три години, за последните три години само се потрошени над 15 милиони долара, од кои е повеќе од една третина или 5,3 милиони долари се наведува дека се од други извори, јако по договорот, по самиот договор што е случен помеѓу фондацијата и USAID стои дека се обезбедуваат веднаш тогаш уште 2,5 милиони долари. Сега јас се надам дека во извештаите што треба да бидат направени на барање на конгресмените и на барање на сенаторите од американскиот конгрес ќе се најде одговори на овие прашања, а јас се надам дека и нашата инспекција ќе го ќе утврди одредена фактичка состојба. За што се они сега бунат? Се бунат и говорат дека со ова власта врши страшен притисок на невладените организации. Се меша во нивната работа. Они сметаат дека со тоа што влегла финансиска полиција, со што влегла Управа за јавни приходи, се креира случај против невладените организации. Они се идентификуваат со вкупните невладени организации во Република Македонија. Во Република Македонија има регистрирано над 14.000 невладени организации, од кои со состојба на 2015 година се активни 7.580. Тие во кои што организации што земаат пари од Сорос и од USAID практично се гледаат во она стратегија што е направена на фондацијата 2014-2017 година, каде што говорат дека за враќање на демократијата и демократското владење во Република Македонија фондацијата USAID ќе го остварува преку 12 невладени организации, 4 портали плюс Инфо, Окно, портал BI-Denon и други портали и уште десетици други невладени организации под нивна капа кои што на одреден начин добиваат средства од нив. Се поставува прашањето дали тие се недопирливи. Изгледа дека они сметаат дека се недопирливи. Сега многу им е непријатно што инаку да Управата за јавни приходи согласно законот за одржување и фондации е надлежна да врши надзор на финансиското и материјалното работење. Не само тоа, вие пишувате во вашата колумна дека во еден дури во еден извештај од овие невладни организации тие ги посочуваат како успешно спроведена политика протестите кои што ги организирале, кои што беа и насилни, се влезе во канцеларијата на претседателот на Република Македонија, се палеа столчиња од канцеларијата, се шараше низ цела Македонија. Да, токму така, тоа е таа невладина организација Метаморфозис, која што во извештајот на фондацијата се наведува дека таа фондација вршела обуки по нови технологии и тие обуки што ги вршела
значи покажале по успех на протестите што биле организирани на крајот на 2014 година, студентските протести, протести на хонорарниците, протести на за ГТЦ и другите протести, а ние видовме во наредните години какви се обучени тие демонстранти со сите оние палежи што ги правеа, оние демолирање на објекти, сврнавање на споменици и се она што го направија долго време на штета на граѓаните на Република Македонија, ги напаѓа полицајците, највулгарно ги навредува, е тоа се тие демократи кои што бараат да бидат недопирливи и кои што сакаат да бидат тутори на се, и тоа оние кои што се практично на најнепосредни извршители на овај сорот фондацијата и секако со средствата од американските данашни обрдници. Така. Токму на оваа тема и ќе го продолжиме разговорот со мојот гостин вечера во студиото на телевизија Нова, екс-министерот за правда господинот Михајло Маневски. Вие имавте и еден статус поврзан со сето ова што се случува на телевизија Нова и прогонот на Сејат Коча. Ние сме со став дека имаме право да бидеме загрижени за својата екзистенција и дека да се размислиме дали ова може би се прави тенденциозно за да се уназади, да се врати неколку чекори назад на телевизија Нова која што е во подем. Па мислам дека ова што се случува од големиот демократ за правда и слобода, кој што за кој медиумите се најголеми непријатели, очигледно укажува на тоа дека тој не бира средства и начин да се справи со оние кои не мислат како него. Практично, за него, ако се најголеми непријатели медиумите, не удри по тие медиуми кои што ги спомна, удри по ТВ Нова, удри по собственикот на ТВ Нова, удри ненадејно, удри изненадувачки, удри за тоа што ТВ Нова во сето ова, за сето ова време што го ја имитува програмата, она што го кажав пред малку, удри он по вистината, усвари него не му одговара вистината, затоа што него му одговараат сателити, како што се овие невладени организации или медиуми кои што се негова под контрола, кои што го ја филтируваат истината и кои што само негативните односи ги денесуваат во обществото, а ништо позитивно, кога да ништо не се случува со една огромна негативна енергија. Меѓутоа, ова, јас сум 26 години јавен обвинител бил, сум бил 10 години министер за правда, председател на окружен суд. Ова што се случува со постапката и определувањето на притвор на господинот Сејат Кочан нема врска нити со законот, кривичниот законник, нити со законот за кривичната постапка. А најгрубо ја навредува Европската конвенција за човекови права, каде што се говори и за слободата на изразувањето, и за слободата на однесувањето, и за со слободата на слобода на движење и слобода на заштита на собствениот интегритет. Овдека во овој случај, колку сум ја информиран, ја еднаш рек реагирав на оваа тема, значи експозитурата на ЗАЕП со специјалното јавно обвинителство испорача еден случај за кој јас мислам после толку години од практиката ја не можам едноставно да го сфатам тој случај. Ја не знам како тоа ќе го разберат граѓаните и како тоа ќе се разбере воопште во јавноста. Значи тука нема никакви штетни последици. Нема начин на извршување на кривично дело. Има соответно спроведена овај постапка тендерска и работите се завршени. Средствата откриена е таа површина за која се однесувала таа тендерска документација, од каде сега се црпи јаглен. Значи све е тоа сорено. Како може да се тврди дека е нанесена штета од 17 милиони денари? Па тоа, кој у тоа ќе поверува? Кога толку луѓе, толку години работеле на откривање на таа јоловина, со толку многу машини, и секако дека ова што се прави, ова на удар е оваа телевизија каде што денеска разговараме. А господинот Сејат Кочан, како собственик на таа телевизија, треба да ги сноси последиците. Значи, да повторам уште еднаш, ова кривична постапка нема никаква правна основа. Ова е едноставно, да кажам така, освета, една одмаза за ова што го чини таа телевизија, а тоа не е во интерес на никого, тоа не е во интерес на граѓаните, тоа не е во интерес на државата, тоа не е во интерес на овие, да кажам, за овие 22 дена излегува 2,5 милиона луѓе на улиците на Република Македонија, од кои само 250 000 денеска. Меѓутоа, господинот Хан, како што чувме,
не најде ни половина час време да ги прими представниците на тие граѓани. Како може тоа да се толку јасакам во граѓаните, полика... граѓаните на земјата каде што доаѓа да наводно помогне да се скрои судбината? Да. Ја ви сакам, сакам да го изразам својот револта, а мислам дека го делам мислењето и на најголемиот број на граѓани во Република Македонија, како може еден еврокомесар да не прими представници на толку многу, колку многу луѓе. Значи, еврокомесар, пар екселанс, евробирократ. Може да е тежок овој збор, меѓутоа, како можеме поинеко да утолкуваме, гледа пред него, разговара таму со одредени представници на политички партии, меѓутоа не разговара со народот. Каква е демократија? Чија е демократијата? А некој тие партии добија по два пратеника. А некој кој што има два пратеника, има право од повеќе од 250.000 луѓе кои што беа денес овдека, луѓе кои што се загрижени за обстанокот на државата. Луѓе кои што се загрозени, кои што го чувствуваат загрозени од уставен поредок. Луѓе кои што се борат да го зачуваат македонскиот јазик, да се борат за унитарноста на државата, луѓе кои што исконски чувствуваат дека тоа што го наследиле од предците треба да го остават на идните генерации. Меѓутоа ова очигледно дека ова што се прави стварно мислам дека ги надминува сите елементарни норми на едно човешко, би рекол, однесување, а да не говорам за едно политичко однесување. Токму таа Европска Унија која што ги создава и овие состојби во Република Македонија, 18 извештаи за влегување во НАТО, над 8 пати позитивни извештаи со препораки, меѓутоа упорно ги затворила портите, не држи пред портите да не влеземе за тоа што Република Македонија ги исполнува сите критериуми, а Република Македонија ги имаше критериумите, јас бе толку години министер за правда со сите закони што ги донесуваме, каде што ги исполнивме буквално сите норми, каде што многу членки ги нема. Меѓутоа, ние имаме еден проблем, за кој што има и пресуда на Европскиот суд за човекови права, која што не ја почитуваат. Не важи денес, за Македонија, не важи за сите други. Не важи за другите, а кога се работи за Македонија, тогаш важи. Ја мислам дека ова кривична постапка што е, ќе заврши многу бргу и тоа ќе заврши и тие што ја покренаа ова постапка, ќе треба да се размисла дали не ги злоупотребуваат со собствените позиции од тие. Едно е да вршиш функцијата на јавен обвинител, ама таа функција треба да се врши стручно, совесно, чесно и одговорно. И по законите. А не да се зема овој сега на одговорност еден човек кој што нема никаква врска со никакво казнено дело, со никакви последици, со никакви нанесени штети на заедницата. Па гледате сите од сите аспекти, од сите представници и од компанијата, и од работниците што работеле таму, сите го говорат едно. Сите говорат една вистина само за СЈО и за ЗАЕВ. У ствари за ЗАЕВ е ова, не за СЈО, СЈО е експозитура негова. Само за господинот ЗАЕВ ова не е вистина. Сако да ги замолчи. Ама нема да ги замолчи. Ја мислам дека нема да ги замолчи, нема вас да ве замолчи. Нема да замолчи ниту оваа телевизија, ниту другите телевизии кои што сакаат да работат честно и поштено и кои што сакаат да бидат во функција на интересите на граѓаните и да ги афирмираат вредностите, да ги укажуваат на негативностите. Така тоа е интересот да се подига таа јавна свест на граѓаните и да се... Очекувате ли, господине Маневски, го познавате правото многу добро, очекувате ли дека господинот Сејат Кучен и телевизија Нова имаат можност да ја добијат правната битка, ги имаат ли механизмите да докажеме дека сето ова е инструирано, како што рековте, и дека овој случај не е ни случај. Сета ова постапка наскоро ќе падне во вода и тие што ја покренаа ќе се срамат, ако имаат образ. Меѓутоа, ова е еден искреиран случај од зла намера. И тука, секако, дека пак ќе ги спомнам овие невладиниве во групацијата на Сорос, тие столбови на кои се подпира Сорос, со многу големи пари и со многу големи грантови, кои што се хорски. И тие се сега корски, никогаш од нив нема да чуете ништо позитивно. Па ни во овој случај нема да чуете ништо позитивно. Да направиме една паралела. Овде работиме за гонење на еден човек за кој што направил нешто. А точно овдека... се гледа колку се ископал, а овде се дадени грантови милионски за воздух. За перење памет. А од сите страни, викаат на сите страни, зошто некој се осудил да изврши службената работа. Зато што тоа е службена работа, да влезе и да им врши контрола. Они се страшно навредени.
И тоа, ја мислам, и со право се навредени. Инспекторите не треба да влегуваат во тие организации, треба да одат по пазарите, да се продаваат на канти, да одат кај бурекчилници, берберници, да одат кај казанджи, базаджи, алваджи и така натаму, ама не треба да влегуваат во тие невладини, во другите можат, ама само во тие МВО не можат да влезат, затоа што таму ќе ги навредат и господинот Сорос ќе го навредат и господинот Бели, затоа што Зоран Заев е едно пиунче, да кажам, еден овој на нивните интереси. И секако дека кога се говори за овие работи, и со право мислам дека ова работа што е покрената околу овие трошењето на средствата, дел од ова што се случува со господинот Скочан и со овие постапки е и таа работа, и таа функција, затоа што тие очигледно дека тие ги креираат случаевите таму каде што ќе добијат или навок, или таму ќе се почувствуваат загрозени, па и да видиме да направиме нешто што можеме да го направиме малку поинаку, отколку што е вистинито. И затоа мислам дека ова постапка, ја се надевам, оти со оглед на сето моје 50 годишно искуство, во струката, од кој дека ова ќе заврши на еден начин, кај што, на вистина, господинот Сеат Кочан, кој што создаде, да кажам, една светлост за граѓаните на Република Македонија, да секоја вечер ги следат да обиднувањето, да комуницираат, да следат случаеви и добри, и недобри, живо. Тоа што значи живот. А усвари тоа и се бара конкретно, од лице место, непосредно, објективно, непристрасно. Тоа е тоа што се бара. А овие диктираниве, е затоа толку многу сега врска, затоа што се загрозени, ќе им се одземат парите, тие се на барикадите за заштита на своите интереси. А ние ќе ги браниме интересите на сите ова. Телевизија Нова е пречка за сите оние кои што имаат намера да ги фингираат информациите, затоа што Телевизија Нова со вклучувањето во живо не остава простор на никој да ја извртува таа информација, туку на граѓаните ни ја покажува. Токму така. И со слика, и со тон, и со глас, и со коментари, и со све. И тука нема лага. И тоа е. И тоа пречи. Тоа пречи. Очигледно. И на некои им пречи, очигледно. Меѓутоа, мислам дека она што го правиме ние како општество, како држава, како закони што сакаме да ги спроведуваме, мислам дека ќе им го скратиме патот. И патот полека ќе им се скрати. Многу ги пуштија нозете. Значи, многу се оддадува на одредени дејности. И сега, кога треба да се тоа повлече, веднаш одма има големи реакции. Меѓутоа, тоа, и јас мислам дека и во наредниот период, со оглед на сите овие состојби што се случуваат, толку многу големи пари за рушењето на институциите, за рушењето на функциите, напад од сите страни на функционери, на вршители, на работи и така натаму, на што се тоа е се во функција на она што денеска ни се случува како последица. Ова е последица да се разнебити државата, меѓутоа видовте кој им пружи отпор. Е, овие граѓаните им дадоа најголем отпор. И граѓаните ќе ја спасат ова држава, затоа што оваа држава е на граѓаните и само граѓаните се тие кои што ќе ја спаса државата и сигурно дека и господинот Иванов, на кого се врши страшен притисок да го даде мандатот за состав на влада, значи притисок се врши да биде тој соучесник во нешто што не смее да се направи. И сега еден таму заговара дека може да се избере влада во парламентот. Меѓутоа, тука има Уставен суд кој што треба одма да реагира со времена мерка и таа одлука на владата со времената мерка одма да се стави во сила. Уставот и да не произведа никакви прави дејства. Тука уставот е многу јасен, меѓутоа, еве сега сакаат да најдат некој начин да опротнат, да се протнат из некои уставни одредби, ама тука не може да се протнат, затоа што уставните одредби се сосема јасни. Мандаторот е председателот и тој го дава мандатот. И без мандата даден од председателот нема влада. И тоа треба да умиде секому јасно. Ви благодарам многу за гостувањето и извинување од нас. Се надевам дека не ве задржавме премногу. Проследивме во живо заедно што се случува се на улиците низ Република Македонија. Многу ви благодарам за гостувањето вечерва во вестите на Телевизија Нова.